Рек Битола повторно произведува струја по синокешниот пожар поради којот производство беа исклучени двата блока. Според информациите на телевизија 24, утрово во 6 часот и 30 минути во погон е ставен блок 1. Блокот 3, пак каде избувна пожарот, повеќе не е во функција. И за негово реконструирање и повторно ставање во функција, според информациите, потребна е минимум една година. Во Рек Битола има три блока, покрај овие. Блок 2 е во ремонт кој се очекува да заврши в понеделник. Во пожарот нема повредени, а според информациите на телевизија 24, со третиот блок имало проблем со трансформаторот. Пожар изби на блок 3 во Рек Битола, еден од двата блока со кои во моментот работеше комбинатот, блок 1 и 3. Огнот изби во 22 часот и 50 минути на изолаторот на трансформаторот на блок 3, надвор од електраната. Нема повредени, а огнот е брзо изгаснат. По ова следувало испад на третиот блок, а го повлекло и првиот. Па извесен период Рек Битола не произведувала струја. Македонија синоќа влечала струја од Европската мрежа. Од МЕПСО за ТВ24 информираа дека утрово имале состанок со представници на регулаторната комисија и ЕСМ, на кој заклучокот било дека една од опциите за земјава сега е да купува струја. Во моментот, истражни органи утврдуваат како дошло до пожарот во Рек Битола.